А, вас заказывала, но лепче сару крем, чем всегда. Ага, я сыта. Па, можем его палачинка, нема проблем. Параде, можем его палачинка. Время за сладкий момент подена. Чекайте ме, вен да се врете. Сети и јади, чоколадото и ванилата. Најдобро се согласуват во Верона Кремот. Верона Кремот е најсладкиот момент во денот.